Ermira, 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 ruga e o integrimere bazoat në hapë në vendeve të reja të punës Ermira, nuk manom dhe në divar. Vosino keshna të emisia Klik Plus imashe gjesto ka debata za postavuvanje të verski etiq kjo belesh gjevo Skopje. Analitiqerot Adelina Marku ja uvini albanskata partija na vlast, dhe ka gjizlo upotribilo srednëshkollcite za politički cili. Не смее да се злоупотребува мојата ќерка во училиште за да оди на протест кој вие го организиравте Ермира. Ова не го дозволува ниту еден родител во училиштето Зефљуш Марку. Ниту за поставувањето на двоглавиот орел во Чаир не смее да го дозволите ова. Ти и сите други жени треба да ја осудите оваа форма на манипулација на децата да излезат на протест против поставување на крстови и ваши патетични обележија. Од друга страна, Теута Реджепи Сабедини од ДПА рече дека Дуј требало да го користи политичкиот механизам за крстот, а не протести. Се е зјован, домаќин Јусиф Емре, е зјован руго не ветме. Зошто како единствено решение го избра протестирањето по улици и поставување младина пред полициските кордони, кога се дел од владата и ги имаат сите други механизми кои возможуваат спречување на ваква ситуација. Пратеничката од редовите на Дуј Ермира Мехмети смета дека не може да се дозволи да се злоупотребуваат верските обележија. И крич политик, крич политик, јо фетар. Тоа е политички, а не верски крст и се поставува во наследба каде што јас живеам. Додека сум пратеник, моја должност е заедно со тие граѓани кои гласале да се солидаризираме мирно и да направиме протест, кој за цел има да го артикулира ризикот на претворањето на Скопје во Белфаст или Јерусалим. За тоа колку женскиот пол е застапен во парламентот, аналитичерот Алберт Муслиу рече дека за ова прашање најдоброто решение ќе беше изборите да се спроведуваат со отворени листи. Убеден сум дека ако листите се отворени и тие листи треба некој да ги формира. Сметам дека албанците повеќе ќе гласаат за квалитетот отколку за полот. Според учесниците на дебатата, албанките не се доволно застапени во процесот на носење на клучни одлуки во државава.